Музафере Јупи, нападачот на Шкендија по дербито со Вардар, убедлив пораз на арената Филип II. Какви се вашите импресии по надпревар? Па добро, мислам дека заслужено изгубивме, заслужен пораз денеска. Честитки за Вардар, за утакмицата. Беше една коректна утакмица. Мислам дека не заслуживме толку длабок пораз, али сепак тоа е тоа, вистината е тоа, треба да продолжиме понатака. Не чекат многу важни утакмици понатамошното, значи надпреварување. Тука не завршува првенството, има уште многу долго да се игра, така да треба да се концентрираме на следните надпревари, што побрзо нормално овој пораз, колку толку боли, али треба да се заборави. Тоа е тоа.